Почитувани, СДС и ДУИ своето владеење го покажаа со раководењето на Државна лотарија, каде што Бајрами и Груби ја испокрадоа институцијата и избегаа. Додека едните крадеа, другите мижеа и обратно. А некогаш и двете структури крадеа заедно. Таков е и случајот со лотарија, каде што Бајрами и Груби ја приватизирале институцијата и правеле што сакале, а СДС, за да не ја распадне коалицијата, молчеле. Во последниот извештај на Државниот завод за ревизија утврдено е дека се исплаќале аванси за мали добивки на деловни соработници вредни 14 милиони денари, од кои за 13 милиони денари документацијата била неуредна или невалидна. Понатаму, ДЗР утврдил и спорна документација за 36 милиони денари готовински одливи и 7 милиони денари приливи. И за ова во извештајот се вели дека има изјави дека за тие износи не се примени ниту вратени аванси. Дополнително, ДЗР преку увид во трговските книги и анализи на податоци од централниот онлайн систем и платформата за интернет игри, утврдила дека се нереални и неоправдани сметководствени записи за нелогични трансакции во износ од 123 милиони денари. Над 180 милиони денари или близу 3 милиони евра спорна, невалидна или неуредна документација оставиле Бајрами и Груби во лотарија, а СДС молчеле и немо го одобрувале овој криминал за да не паднат од власт. Затоа СДС и ДУИ се минато на политичката сцена и потребни се реформи. Криминалците мора да одговараат.